И двајцата кандидати за градоначалници на Карбинци, Јордан Насев од СДСМ и Виктор Паунов од ВМРО-ДПМНЕ, сакаат јавна дебата на Телевизија Стар. Двајцата сметаат дека е тоа добра можност граѓаните директно да се запознаат со изборната понуда на 17 октомври. И една од најгледаните телевизии во регионот и во нашата општина, значи, од голема полза ќе ни биде на нас као кандидати да ги соочиме нашите програми, нашите ставове, нашата кадровска политика, нашите идеи за подобро на општина Карбинци. Се надевам дека и од другата страна ќе биде прифатена нашата иницијатива за еден ТВ дуел на вашата телевизија. Да, апсолутно. Прифаќам, не само што прифаќам, туку и повикувам на политички дуел, да ги соочиме аргументите, да соочиме програмата, да проценат граѓаните и преку една медиумски дуел, кој е подобар, кој има подобри идеи, подобра визија за нашата општина Карбинци. Денес договорената дебата е трета што треба да се случи помеѓу кандидатите за градоначалници во источниот регион, бидејќи досега тоа го договорија Николов и Јорданов од Штип и Димитров и Петков од Виница. Во најава се уште најмалку две дебати за кои потврда се очекува во наредните денови.